Платата на Илон Маск, кој е извршен директор на неколку познати компании, е несразмерно висока во однос на платите на вработените во неговите компании, испоредено со директорите на голем број компании во Соединетите Американски држави. Дополнително Маск го бие глас дека се однесува лошо кон своите вработени, но голем број луѓе сакаат да работат во неговите компании. Business Insider прави споредба на платата на Маск која добива во фабриката за електрични возила Tesla, која според 10-годишниот план за плата одобрен од акционерите од април годинава е проценета на 44,9 милиарди долари. Според Business Insider, компанијата Tesla дена повеќето од своите вработени им плаќа меѓу 85.000 и 175.000 долари годишно. Така логистички аналитичар зема годишна плата од 85.333 долари, вонреден инженер за производство, 93.983 долари, инженер за обезбедување квалитет, 104.221 долар, глобален менеджер за набавки, 119.890 долари, менеджер на техничка програма прима годишно 120.083 долари, хардверски инженер. 142.342 долари, инженер за електронски дизајн, 161.157 долари, менеджер за механички дизајн, 173.200 долари, инженер за развој. На софтвер, 175.703 долари. Податоците, пак, од Glassdoor и Indeed покажуваат дека извршните директори и менеджерите на групи во X заработуваат повеќе од 235.000 долари годишно. Научниците за податоци во просек заработуваат околу 167.000 долари, а аналитичарите заработуваат близу 135.000 долари годишно.